Јас сум Оливера Стефановска, дипломиран професор по социологија, носител на советничка листа за Левица Кичево. Бидејќи цел живот сум работник и многу добро знам што значи да си несоодветно платен, цел живот сум работела сменски, за време на празници и прекувремено, и сето тоа, ништо од тоа не било платено. Од таа причина почнав да се ангажирам со граѓанска активност, не молчев, бев гласна, пишував јавно против капиталистите кои што години наназад се занимаваат со нелегални активности. Од таа причина се зачленив и во Левица. Значи, во Кичево сум еден од првите членови кои што се зачленија во Левица, активен член. Би сакала да го цитирам Робеспиер, неподметливиот, нашата икона во Левица: „Кога ги гледам нашиве народни законодавци, како парадираат со своите пороци и со сиот свој луксуз, како некои маркизи и грофови се женат меѓу себе, слугинки држат, прават раскошни балови, се коцкаат, носат скапоцени облеки, ние смееме да прашаме, кој го ограбува овој народ? Нема договор, нема мир со луѓе кои мислат само на грабеж, со оние за кои независноста беше шпекулација, а републиката обрт на капитал.“ Сега можам да кажам со гордост да кажам дека имаме многу зголемено членство, многу симпатизери, не поддржуваат секогаш, секогаш наидуваме на позитивна реакција од нивна страна, сами луѓето ни приидуваат, сами ни ја даваат нивната поддршка и се надевам дека ќе им влеземе во советот, ќе ги пореметиме во нивните пресметки. Мислам дека народот повеќе не се плаши, јас се гордеам со моите кичевчани и мислам дека од Кичево секогаш све почнувало, па сега од Кичево ќе почне пак, да почнеме да се ослободуваме од урбаната мафија, од корупцијата. Секоја генерација си има своја битка, но оваа е заедничка. Општините за народот, народот за Левица. Заокружи број 15.